Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во ново издание на емисијата Аргумент Плюс, како што најавив и во Централниот дневник на телевизија 24, наша гостинка е шефицата на Основното јавно обвинителство за организиран криминал и корупција Вилма Руцковска. Добро вечер, госпоѓо Руцковска, благодарам што прифативте поканата. Добро вечер на вас и на вашите гледачи и благодарам за поканата. Така, ќе почнеме со нешто е најново. Вчера Советот на јавни обвинители го објави практично листингот на сите пријавени во трката што влегувате за шеф на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Вие сте на четвртата позиција. Дали нешто ви значи четвртата? Не, ставени се по азбучен ред од презимињата, така да... Нема нешто. Јас сум Руцковска, мислам буквата Р меѓу последните и затоа е таква листата. Значи некако овие другиве избори кога да со жребка со жребување, да. Овде се оди по азбучен ред од презимињата. Добро, во понеделник се изборите, што очекувате? Сигурно секој што влегува во некоја битка и во некоја трка, верувам дека влегува со очекување да победи. Кои се вашите очекувања? Јас ја очекувам комплетната подршка од сите колеги, затоа и поднесов пријава и влегов во трката за шефовското место. Немаше ова да го направам, односно да се пријавувам повторпат за шеф на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, доколку не се случија овие последниве настани, времено остранување од работно место, предлог за дисциплинска постапка, кривична пријава и така. Така, рековте дека тоа ве мотивира, практично и сега ќе почнеме околу нели тој случај да ја запознаеме јавноста, иако и вие сте зборували во други прилики. Во моментов тече третиот месец, откако нели се соочувате со тоа решение за времено оддалечување од работните обврски. Дали ви дојде добро ова или мислите сето го доживувате како еден лош сон кој што ќе помине, бидејќи еве како што рековте, за вас се води и истрага и дисциплинска постапка во јавното обвинителство, еве поради тоа соочување и со кривична пријава од поранешниот екс-директорот на финансиската полиција Арафат Муареми. Дали некој сте сонувале дека ќе дојдете до таква ситуација? Иако нема никој недостижен, да речеме, за правдата, ако е во прашање дека нешто може би сте се огрешиле. Како што кажавте, навистина го доживувам како лош сон. До далечиш времено, шеф на обвинителство за гонење организиран криминал и корупција со решение кое е неполна страна и пол. Мислам дека е преседан. Секој обвинител има кривични пријави. Вие сте ги имали до сега? Да. Последната беше, мислам, пролета, отфрлена од Фростина Ременски. И сите биле отфрлени до сега? Да, па не само за мене. Така, и за други обвинители. Други обвинители. Имам добра пријателка, она исто беше, во исто време не избра мене за шеф на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција во Скопје, не за шеф на Ускок во Хрватска. Да им појаснам на гледачите, тоа е исто за борба против организиран криминал и корупција. Она е сега обвинител во Европското обвинителство и разговаравме телефонски и кажав што ми се случи. И вика, па вика, Вилма, ако обвинител нема кривична пријава, тоа значи дека не си ја врши работата како што треба. Тоа вика, не е апсолутно никаква причина некој да биде оддалечен од работата, а како моли да му се води дисциплинска постапка и така. Еве, што мислите вие, обвинителке, еве, што ви говори ова? Сте имали други кривични пријави, па јавно се и не била толку, условно речено, бомбардирана со информации да го доживеа тоа така како со оваа кривична пријава. Има ли влијание? Ова ве прашувам и од аспект на тоа што во
поранешни ваши јавни нели настапи сте рекле дека се соочувате со притисоци, со закани и од представници од поранешни влади или од претходни влади. А дали сметате дека има некакво влијание сето тоа? Јас искрено сакам да верувам дека републичкиот обвинител ова го лично сметал дека така треба да направи, а дека не е под политичко влијание. Еднаш за секогаш обвинителството мораме да го тргнеме од раците на политиката. Јас сум до крај, додека можам, ќе се борам против тоа. Не сум подлегнувала на закани, на притисоци, и доколку колегите ми ја дадат повторно довербата, така и ќе продолжам да работам. Велите дека... Мене ми е битно дали некој направил криминал и дали јас или ние како обвинители ќе собереме доволно докази за да поднесеме обвинение. Дали е некој член на политичка партија, дали е близок до политичка партија, дали е функционер, дали е обичен граѓанин, мислам, никогаш не ме интересирало во целата моја досегашна кариера. Сметате дека републичкиот обвинител од лични причини, мислам, стоите на тоа дека сте убедени дека тоа го направил од лични причини, а не како резултат на некое влијание, тоа сметате дека сакал да ве заштити, малку да ве тргне на страна, додека нели не се процесуира и таа кривична пријава за господинот Муареми, или? Сега тоа е прашање кое треба него да му го поставите. Не можам јас да одговорам на ова прашање. Обвинител ке помина, речи си, две недели од кога бевте на распит во Скопското обвинителство, нели го води овој случај. Имате ли некакви информации од таму после тој распит и исказот што го дадовте? Не, немам никакви информации. А вие да не сте се увале евентуално да ги прашувате вашите колеги, или тоа не ви паѓа никогаш, на памет? Никогаш не ми паѓало на памет, ни за другите кривични пријави, а особено за оваа. Заедно со вас и дел од две обвинителки, Елизабета Јосифовска и Ивана Трајчева, да не ги погрешам имињата, они кои работеа на овој случај за екс-директорот на финансиската полиција, дали може би со нив и тие беа да дадат исказ, дали може би со нив комуницирафте или не? Не, не, не. За предметот не. Обвинителке, еве, за ова, значи, чекате. Сметате дека и очекувате да биде отфрлена кривичната пријава. Врз што го темелите тоа? Затоа што ја прочитав кривичната пријава и видов дека е без основ. Јас сум доволно искусен обвинител за да знам дали има елементи во некоја пријава на кривично дело или нема елементи на кривично дело. Јас сум обвинител, прв пат избрана за заменик обвинител на 27. март 97. година. Само се рачунете колку пријави до сега ми имаат поминато низ раце. И поради тоа очекувате дека... Да, да, апсолутно. Да биде отфрлена кривичната пријава против вас. А со дисциплинската постапка, до каде се активностите, тоа ги води, нели, републичкото обвинителство? Не. Во дисциплинската комисија се председава шефовите на четирите виши обвинителства и еден представник од јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Јас не имам писмено, сознание... Вие писмено се обративте до таа дисциплинска комисија? Така е по законот. Кога го добив предлогот за поведување на дисциплинска постапка, дадов изјаснување. Тоа е и по закон писмено. И по закон треба потоа комисијата да се состане, да ги прочита изјаснувањето од сите и да одлучи дали ќе продолжи дисциплинската постапка или ќе се прекине. Доколку продолжи, сите треба да бидеме повикани и усмено да се произнесеме. Вие се така уште... е законската постапка. Така, не сте се уште повикани? Не, не, не. И немам сознание дека воопшто се имаат состанато за да
одлуча дали да продолжи или не. Еве што очекувате да со што да резултира дисциплинската постапка, бидејќи таму има три опции: да биде отфрлена, да бидете казнети од плата и да бидете отстранети од работната позиција ако не се важа. Да. Тоа доколку се поведе дисциплинска. Доколку се поведе, да, затоа зборам кој е потребно. Апсолутно очекувам да не продолжи дисциплинската постапка. И после кривичната пријава и после дисциплинската постапка очекувате да се да си ја продолжите со својата јавно обвинителска работа или да продолжат постапките, не знаете? Апсолутно очекувам да си ја продолжам работата и предметите да си видат завршница. Предметите што ги поведовте и поради кои сте нели се соочите? Кои ги поведов јас, а и кои предистраги што се во тека. Поврзани со овој случај со финансиската полиција или други предистраги? Други може предистраги. Да ми кажете за кои станува предистраги? Не. Да, знам дека кога е се по предистраги. Да. Но во една прилика изјавивте дека станува збор за високо профилирани личности. Дали се зборувате за тие предистраги? За тие предистраги. А предистрагите на кои што работивте пред да нели влезе во игра условно речено овој случај, тоа беа за таа техничка станица, нели станица за автобусот, за технички преглед. Така? Да. И другата беше за финансовата полиција. Па тие предмети се распределени кај две колишки, така да очекувам да имаат завршница. И тие предмети, не знаете да, докаде се дојден предметите, не дали знам, може би не, се обратиле не. До вас кои вашите колички? Не, се немаат обратено и не сакам да се јавувам, да прашувам, не сакам и нив да ги ставам во непријатна ситуација. Кривичната пријава против вас гласи за злоупотреба на службената положба и за фалсификат. Знаете дека и во двете дела предстои или се предвидува и казна затвор. Во едното дело казна затвор, во другото и казна затвор, покрај парична. Дали некош очекувате дека ќе бидете казнети, господи Русковска? Не, јас веќе реков дека очекувам апсолутно да биде отфрлена кривичната пријава. Од господинот Муареми до вас што е, нели? Зашто таму, зошто толку, со што му застанавте на жулј на господинот Муареми за тој да постапи така? Па не знам, тоа ќе треба писто него да го прашате. Јас само постапував по поднесени кривични пријави. Ние моравме да ги побареме предметите од финансова полиција, за кои се однесуваше пријавата, за да видиме дали воопшто има. Тука пријавата беше криминал... доставена до основното јавно обвинителство со кое раководите, така? До... Да, да. И едната и другата пријава беа доставени и за станицата за технички преглед и за финансова полиција. Меѓутоа, за да влезете да побарате овај претрес, нели, да ви биде овозможен судот, нели, доставивте барање до судот, дали располагавте со основи на сомнение или со основано сомнение? Мислам, дали располагавте со некои докази или репер само ви беа наводите во кривичните пријави? Ние, значи, основи на сомнение, според пријавата. И ни единствен начин за да ги провериме наводите во кривичната пријава е да ги земеме предметите. И да видиме дали тука некој направил злоупотреба, дали е све чисто, затоа што за сите предмети по кои постапува и финансова полиција, и МВР, да треба до надлежното обвинителство да се достави известување. И требаше се провери дали се доставени известувања до обвинител, дали се добиени насоки од обвинител. А за колку предмети стануваше збор дека се не било постапувано по тие предмети, па само се трупале по фиоките на финансиската полиција? Јас отпосле разбрав, јас веќе бев времено отстранет од работното место, дека од страна на финансовата полиција се доставени негде околу 380 предмети. Во овој период од 2018-та до сега. Да. 380 предмети кои што чекале по анонимни кривични пријави. Да. Сакав ова да ве прашам во продолжение. Дали нешто најдовте во претресот, дали нешто најдовте што вас би било клучно, да речеме, во
истрагата за тоа што се случувало таму. Се одзема еден компјутер и дали уште нешто се одзема електронски уреди, сега не можам да се сетам, а знам дека имаше наредба и за личен претрес на Арафат Муареми, односно само да му се одземат мобилните телефони. И кога истражителите и полиција дојдоа со налогот за претрес, господинот Муареми не беше на работа, потоа дојде, а телефоните ги немаше. Телефоните и ден денеска, мислам, не знам сега дали вие располагате со информации, рековте дека случајите го води овај во други со информации, ама мислам дека се уште ги нема. Телефоните за кои што нели требаше да бидат одземени, да бидат нели проверени, за да се утврди, како што рековте, наводите што беа во кривичната пријава. Обвинителка Русковска, што ви говори сето вас ова и која порака е испреке за борбата со организираниот криминал и корупцијата? По ова што се, ми се случи мене, сметам дека е испратена многу лоша порака. Затоа што не дали мене ми се случило. Утре може да му се случи на било кој колега обвинител, доколку е пријавен некој, например, близок до одредена политичка партија. И да бара дозвола дали да работи и постапува по предметот или не. Тоа не смее да се дозволи. Сметате дека ова е еден вид притисок да бидете отстранети условно речено од предметот? Па, на еден условно речено добра квака за да бидете отстранети? Па мислам, да. Бидејќи вие тогаш во првите денови, нели некаде во август месец, рековте дека ова е притисок врз судството, практично. Па притисок е, како не е притисок? Обвинителке, во вие наводи што беа и во кривичната пријава, не наоѓате барем нешто за што се сметате и вие дека може би сте ги пречекориле вашите овластувања, бидејќи бевте условно речено обвинувани дека на начинот нели на кој што бил извршен претресот не сте постапиле како што треба, бидејќи не знам сте имале кривична пријава па сте продолжиле да работите нели на процесуирање на случајот. Дали има нешто такво? Па и тоа дека нели господинот Муареми бил со полициски овластувања, па требало да го води тој специјален одел во обвинителството за лица со полициски овластувања. Дали сметате кривичната дека за нешто прияла, е да сами пред себе би си рекли да? Пријава беше исклучиво само против господинот Арафат Муареми. Директорот на финансиска полиција го избира владата, што значи дека е висок владен функционер. И првично, јас не можев да знам дали тој има полициски овластување или не. Еве, например, министерот за полиција нема полициски овластување. И воопшто, тоа се технички работи. Нас секојдневно, значи, се случува предмет од еден уписник да се предзаведе во со службена не, бележка, да се направило некоја не... со службена бележка во друг уписник. Секојдневно се случува во секое обвинителство. Не би да се направила некоја ненамерна грешка. Дали е тоа толкава капитална грешка, да речеме? Во текот на вашето постапување за да бидете земени на ваква одговорност. И да беше ете во друг уписник за гонење полициски службеници, јас како шеф на тоа обвинителство, ја можам да постапувам по било кој предмет. Обвинителството е хиерархија и субординација. Ја имам овластување по било кој предмет да постапувам што се води во тоа обвинителство. Ова обвинителство делува самостојно, или барем така е на хартија, нели, во описот нели на неговото концепирање. Дали сметате дека ова значи удар врз самостојноста на ова обвинителство? Не е самостојно. Или е пресилен збор, така. Значи, не е самостојно. Сепак, обвинителството, според уставот, е поставено хиерархиски. Значи, хиерархија и... Вие одговарате на кого, да речем, пред кого? Пред републичкиот обвинител? Републичкиот обвинител, да. И од републичко обвинителство вршат контрола врз работата на сите обвинители во тоа обвинителство. И некако во таа дисциплинска постапка против вас беше ставено една од тезите, беше дека сте направили огромна професионален пропуст или грешка. Не,
немам направено сигурно. Затоа и во тој контекст ја би ве прашала немам, дали... Немам направено сигурно. Значи сте сигурни во сето тоа? Да, да. Добро, ќе го видиме епилогот на сето тоа, ќе видиме како ќе се развиваат работите. Рековме дека пред две недели дадовте исказ во Скопското обвинителство кој го тера овој случај, нели по основ на кривичната пријава. Од дисциплинската комисија за сега не сте викнати, барем до сега, на нели нивните наводи за да дадете усен исказ. Вие образложение во писмен формат го дадовте. Да, да, така е по закон. Така е по законот, да. Да, така е по закон. Ке кажете што ставивте во тоа образложение, барем дел? Па се усврнав на сите наводи од предлогот за дисциплинска. Рековте дека дисциплинската постапка е била на ливче и пол. Вашето образложение... Не, не, не. Решението за времено, така, одалечување. За времено одалечување беше на страница и пол, неполна. А ова беше на 2-3 страни, така. Вашето не се сеќавам точно. Како и да е, обвинител, ке рековте дека очекувате апсолутна поддршка од сите обвинители, ваши колеги за представената... Идете, тоа не е моја борба. Тоа е така. Борба на сите нас обвинителите. Јас едноставно во јули месец поднесов пријава за заменик републички обвинител. Затоа што на вистина немав намера уште еднаш да се кандидирам за ова место. Зошто немавте намера да се кандидирате за ова место? Па затоа што според сега пред година дена што го донесува законот за работни односи на 64 години е задолжително пензионирањето. Јас сега веќе наполнив 62. И заради тоа не мислевте да речеме да дојдете до пола мандат уште еден? Так, така, да. Така, а што бидне со тоа со вашата кандидатура за заменик републички јавен обвинител? Па советот не одлучувал. Се уште нема одлучено. Дали очекувате да добиете поддршката од господинот Јовевски сега на изборите во понеделник? Па не знам за кого ќе гласа, така. Мислам, стварно не. Така, да кажам дека во трка се Ислам Абази, Ермон Незири, Деса Пауновска и Вилма Трајковска. Вилма Русковска, пардон. Вилма Русковска. Вие четворицата останувате во трка. Еве, кога вие би требало да го дадете гласот? За кого од овие тројца кандидати би гласале? Или не би сакале да се изјаснувате? Па не би сакала да се изјаснувам. Добро. Еве, очекувате максимална нели поддршка и велите дека ова е борба и затоа рековте мотивирана сум поради овој случај так. И ова ќе биде борба на сите обвинители. Но што да речеме со она реакција на Сдруженијето на обвинители кога вие нели во јавноста излеговте со јавен допис, практично писмо отворено до јавноста, до граѓаните, меѓутоа и до представниците на меѓународната заедница во земјава, за да кажете дека не сте виновни, дека ова што се случува, што велите вие како лош сон, како да ви се случува, дека не е основано, дека нема такви наводи и тоа, па тогаш од Сдруженијето на обвинители излегува дека никој не е недостапен, малку се наљутија, зошто морало на тој начин да комуницирате за овој случај со јавноста. Јони излегува со сообштение дека наводно сум го нарушила етичкиот кодекс. Так, да. А тоа апсолутно не е во нивна надлежност. Дали некој го нарушил етичкиот кодекс, постои етички совет. И исклучува тој етички совет, одлучува дали некој го нарушил етичкиот кодекс. Нема никој представка да речеме за овој случај дадено до етичкиот не, совет? Не, не. Значи. Колку што јас имам информација, нема. А ми се јавија неколку колеги, членови на управниот одбор, на воздружението и кажа дека никој од нив не бил повикан на состанок. Значи дека тоа е направено на своја рака само од председателот и на кого веќе 3 месеци му беше изминат мандатот. Само од председателот на здружението, да. Сакате да кажете. Според оние информации од колегите што ги имам дека не биле повикани на состанок, нити со физичко присуство, нити онлайн.
Добро, затоа реков да го споменем и тој момент, бидејќи може би некаков репер за поддршката што рековте дека очекувате од вашите колеги. Обвинителке Русковска, реков дека се обративте и до јавноста, меѓутоа и до меѓународната заедница. Ви сте добиле ли поддршка, се заинтересирали ли некој лично од вас што сте вели во прво лице да чуе за овој случај од амбасадите, од амбасадорите во земја? Па јас имав, да кажам, работен ручек со заменик амбасадорот на Европска унија, односно заменик шеф на канцеларија, бидејќи не се званишна амбасада. И ја добив целосната поддршка, не негова лично, него да ми ја пренесе поддршката од Брисел за мојата до тогашна работа. Бев на состанок со амбасадорот на Кралството Холандија сега во понеделникот. Исто ја добив неговата поддршка за мојата досегашна работа. И така да е, од представниците на Европа имам максимална поддршка за што се однесува за мојата работа. Обвинителке, околу изборите пак да ве прашам. Рековте дека вашата кандидатура за заменик јавен републички обвинител стои, меѓутоа ве знаеме дека јавниот републички обвинител господин Јовевски се споменува, нели не се споменува, има и процедура за избор на уставни суди, кај да и треба да дојде пред претениците. Дали Вилма Русковска размислува за републички јавен обвинител, не за заменик? Ова прашање... Иако и знаеме, нели, и на кој начин се бира републичкото обвинител. Година дена предходно, да. Повеќе колеги и ваши ми имаат прашувано. Да. Видите, републичкиот обвинител се уште си има мандат до декември 2023 година. Дали ќе биде избран за уставен судија, тоа не се знае. Така да, додека се уште е тој на таја позиција, апсолутно не размислувам на таа тема. Некако не ми е убаво, ми изгледа како ете на некого што е жив да му купате гроб. Не така, како... Така, и од тие причини не, апсолутно до сега не сум размислувала за тоа. Велам во случај еве да не ја добите поддршката од вашите колеги сега на изборот за шеф на основното јавно обвинителство, каде што сте сега се уште актуелна шефица до 14 ноември, па што потоа да речеме, каде се гледате потоа? Па сега да видиме прво како ќе поминат изборите. На сега, така. Ја потоа ќе размислувам. Добро, не сте размислувале до сега? Па не. Не сте размислувале, добро. Обвинителке, имаме уште 4-5 минути до крајот на емисијата. Сакам да ве прашам, секако дека рекапитулар ке престоеше на вашата работа, независно поради овој случај, ви истекува 4 годишниот мандат. Што е нешто што би го издвоиле вака како нешто за што сте можеле да дадете повеќе, зад вас стојат, нели, случаите на 27 април рекет, но има и случаи за кои што нема, еве како Скопје 2014 тој случај, па и Вањица, има и други за кои што не се процесуирани. Што е вака што вие со кое што посебно се гордеели или каде што сте направиле успех на планот на борбата со организираниот криминал и корупцијата? А тие се предметите кои веќе ги споменавте. Плацивите на Водно исто. Да. Империја исто. Така да, мислам, започна една добра конфискација на имот во државата. Може да имавме поголема поддршка од финансова полиција, може би имавме и поголем успех. Еве, кој со кои институции сте имале соработка што еве би имаме сте одлична соработка со Државниот завод за ревизија, дури пред одморите имавме еден работен состанок. Затоа што видете, они зборуваат на еден јазик, ние на друг. Они нормално економскиот јазик, ние правниот.
и како нас да ни биде полесно да ги читаме и да ги детектираме евентуално кривични дела во ревизорските извештаи. И мој предлог, што со задоволство тие го прифатија, беше по еден или двајца ревизори месец до два месеци да бидат во обвинителството, за да видат точно на што ни треба и ние после полесно да ги, да ги читаме нивните извештаи, нивните извештаи и да постапуваме по нив. Имаме добра соработка и со Државната комисија за спречување корупција. Со финансовата полиција сам јас лично како обвинител не бев задоволна од нивната работа. Затоа што во 2021 година за цела година имавме само 9 пријави од нив поднесено и мислам само една е на вештачење, друга е на во фаза на истрага, а другите се или отфрлени или доставени до основното обвинителство во Скопје. За 6 месеци оваа година 6 пријави само. Ние како обвинителство како обвинителство ние сме орган на прогон, но ние се претворивме и орган на откривање на кривични дела и на прогон. Пример, 27 април двата предмети сами ги сработивме. Рекет сами го сработивме. Рашковски сами го сработивме. Ебе, вчера е припатено обвинението сојуз... за другиот генерален секретар во владата, за Закиев, да, вчера е припатено. За Меѓународен сојуз. За Меѓународен сојуз. Че ние и откриваме, и гониме кривични дел. И затоа беше моето едноставно незадоволство од... Сте му го кажале тоа на Арафат Муареми предходно? Сте му го кажала, да. И јас лично против Арафат, нити према било кого имам нешто против. Не повелам поради тоа да не се стекнало некаков анимозитет, иако ама не, личната основа не треба да е... Ама бројките се тие, и тоа се фактите. Никогаш не сум имала ништо лично према никого, кога е во прашање работата. Обвинителке, речи си ми, сме на самиот крај на емисијата, ја само сакам да ве прашам што со овие предистраги, што рековте дека ги водите за високопрофилирани личности и функционери. Не споминам дали од оваа влада или од предходните влади. Докаде се дојде ни дека се работи за политичари? Не рековте, него функционери, така високопрофилирани луѓе се може да се од бизнисот, може да се да, така се извинувам ако така сте, така рекле, да. Не сте рекле политичари, него луѓе може да се и бизнисмени, може да се. Па се надевам дека доколку добијам поддршката, ќе видат завршница. И ќе се утврди дали од предистрага ќе помине, така не, е, да. Да. На крајот, еве, бидејќи сте сега во избори, влегувате во понеделник, една порака на крајот, ако може, до сите ваши што ќе ви бираат, нели, ваши колеги, мислев. Очекувам да гласаат за мене, затоа што ова е наша заедничка борба и е во интерес на сите нас. Добро, господи Рускоска, благодарам што бевте дел во ова издание на Аргумент Плюс и еве што поразговаравме малку и за случајот и за вашите амбиции понатаму и планови. Благодарам уште еднаш. Благодарам. И благодарност до почитуваните гледачи кои што не следаат со внимание и ова издание на Аргумент Плюс. Довидување, почитувани, со програмите на телевизија 24.